зелници, баничке и сладки правени по традиционалните рецепти. На едно место ги собра сите вешти жени од државата. Денеска во Пробиштип по 10-ти пат се одржа познатата манифестација «Зелникот на баба». Јас подготвив зелниче, погача и сладки колачи. Да сте ми здрави и живи, се е домашно, па се од баби изработено. Јас прв пат доаѓам, но ми се бендисува. И еве си направив нешто, донесов. Да покажам и јас нешто така. Прв пат доаѓам, а сакав да учествувам. 16 групи на домакинки од исто толку општини промовираа месени работи, традиционални за нивните градови. Освен гости од целата држава, имаше посетители и од Србија и Бугарија. Традиционално веќе овој настан Општина Пробиштип го организира за повозрастните наши сограѓани предсено, секако и за сите кои што доаѓаат во Пробиштип, она кое што се пренесува од генерација во генерација. Традиционалниот зелник во Пробиштип, почнувајќи да кажем од Лесново, еве денеска овде на градскиот площад, меѓу наши сограѓани, секако и огромен број на посетители. Значи имаме некаде 22 штанда на кои се нудат преубави зелници, преубави специјалитети од тесто кои што се продаваат на парче, а соберените средства ќе бидат наменети за хуманитарни цели. И годинава десетина домакинки се надпреваруваа во вешто сукање, а зелниците ги печеа под вршник.